izložbi, koncerti i DJ setovi. Денес MakeDox слави 15 години, благодарение на сите пријатели кои што се наведени на платното и на кои сме особено благодарни дека успеа да ја разберат и да ја поддржат нашата идеја сите овие години. Emotions over time. Medals we brought to MakeDox this year are proof that we have a lot to learn from if we want to, and that only if we keep all that is written down and memorized will we be able to read and interpret them again and use them in our new stories.